Одбојкарките на работнички утре и в среда ги играат првите средби во европските надпреварувања оваа сезона. Во челенџ купот се среќаваат со романскиот тим Лугој. Поради набиениот распоред во салата Борис Трајковски, работнички двата европски дуела ќе ги игра на гостински терен. Вчера го имаа последниот тренинг пред патувањето за Романија. Тренерот Христов истакна дека тимот е подготвен за меѓународната сцена. Нашава екипа може да кажам дека е одлично подготвена, затоа што почнавме со работа уште на 7 август. Еве веќе 2 месеци како работиме. Значи секој дневно, мако трпно, околу 50 тренинзи направивме. Имавме припреми во Крушево, имавме 8 подготителни надпревари за ова и мислам дека спремни и со еден голем ентузијазам ја очекуваме ова нова европска авантура. Очекувам значи максимално и коректно залагање од девојките и впрочем и сум убеден дека тие тоа ќе го реализираат. Дефина Реджалари и Тамара Стојанова се оптимисти пред европските предизвици, велат имале интензивни тренинзи. Тренираме веќе 2 месеци, подготвени сме и физички, и психички и на секаков план. Одигравме во меѓувреме и надпревари со странски екипи од Србија и од Косово, што ни дадоа некаков почеток за тоа што може да ни следува сега во Романија. Одигравме добро, атмосферата во екипата е одлична. Таму одиме пред се да покажеме нашата добра игра, да се покажеме во најдобро светло. Сепак знаеме со колку искусна екипа ќе играме таму, екипа која што има веќе континуитет во тие големи надпреварувања. Екипи Лугојташни, екип Шуми Мирњовор, Дркомтар, екип че Нихет Шумир на Джет Болтон. Крюси шта тие дуајна да лојтаре шум ме експериенц те парт младе, јујат волейболит Ботрор. Јеми прегадитур максималиш да дотјапи максимумин тон, еде псе ошт лоја е пар официјале пар кат сезон. Одбојкарките се веќе во Романија, каде одржаа само еден тренинг. Првата средба е утре од 17 часот и 30 минути, а втората ден потоа.